Општина Штип започна со асфалтирање на неколку улици во повеќе населби низ градот, истакна денеска градоначалникот Иван Јорданов. Во текот на вчерашниот ден асфалтиравме краци од улици во населба Балканска. Денес сме во населбата Три чешми, една од ветените улици која што беше оштетена со оштетен коловоз. Денес ја асфалтираме. Продолжуваме и во населбата Караорман, каде што исто ќе се асфалтираат краци останати кои што не биле изасфалтирани и се барање на жителите. Општината има за цел да ја реставрира веќе постоечката инфраструктура, која е веќе проблем за граѓаните, и да постави нова каде досега воопшто немало. Потребите на граѓаните од година во година се зголемуваат, имајќи во предвид дека веќе постоечката инфраструктура е оштетена, нашата цел е најпрво да ја реконструираме, реставрираме, рехабилитираме, се извинувам, постоечката инфраструктура, а онаму каде што има потреба за нова, се трудиме во согласност со нашиот буџет да создадеме и нова инфраструктура. За асфалтирање на улицата во населбата Три чешми од буџетот на општината се одвоени безмалку 1 милион денари.